Ние обстојуваме на нашите барања и сме тука и не се откажуваме. А нашите барања се веднаш во моментот кога ќе биде назначен новиот министер, да бидеме повикани на седба, на која што седба ќе бидат застапени нашите барања и ќе бидат веднаш исполнети. А тоа се значи здравственото осигурување, покачувањето на платата, а во подоцнежниот тек за решавање на нашиот статус за работување. Сметам дека нивните права се навистина легитимни, човечки права, а секој заслужува да има повеќе од минимална плата, посебно ако вложува труд, ноќен труд, труд за време на викенди, заслужува здравствено осигурување, заслужува бесплатна едукација, заради тоа што овие млади луѓе се нашата иднина, ова се луѓето кои што ќе не заменат во сите градови низ Македонија, кои што знаеме имаме хроничен недостиг на специјалисти, значи